Веќе и знаете, јавна соба е затворена, но има отворено друга група. Работиме на детектирање на членовите и на таа група и соодветно да го санкционираме и ова однесување. Ангеловски, според сознанијата на полицијата, станува збор за една нова група создадена по затворањето на оваа или станува збор за група која што постоела веќе подолго време? Видете, ова сега имаме појава на трансфер на овие членови од една група во друга. Имаме таква група и со членови од Србија, каде што сега работиме на детектирање на сите овие членови и соодветно санкционирање. Мене ме интересира колку лесно или тешко ќе биде да се доведат во врска со конкретно кривично дело. Еве, луѓето кои што ги имате уапсено, па и другите учесници и администраторите на групата. Видете, зависи од тоа кој како се однесувал и што постапувал, нели? Доколку постирал содржина со, на пример, со порнографски материјал, со каде што имаме и малолетнички, имаме, нели, разни видови на кривични дела, соодветно на тоа ќе биде и кривичната пријава. Не се сите членови со исто кривично дело, се разбира.